Балканските војни 1912-1913 година е насловена изложбата која денеска беше поставена во ликовниот салон, а во рамки на одбележувањето на Денот на македонската револуционерна борба. На 12 паноа низ слики и записи се претставени настаните кои се случиле во 1912 и 1913 година, но пред се учеството на Македонците во Балканските војни. Сакаме преку оваа изложба да го одбележиме она еден ноќ значаен настан од историјата на Македонија, Балканските војни, кои што на некој начин претставува и распарчување на, овај, не само на територијалната целост на Македонија, туку и на македонскиот народ, и при тоа да го истакнеме учеството на Македонците, или поточно на македонските доброволни дружини, кои што беа во составот на бугарската армија и кои што први при започнувањето на војните почнаа да ги ослободуваат македонските градови. Авторите успеале да ги обезбедат документите и фотографиите што најмногу ги објаснуваат моментите што се случувале на територијата на денешна Македонија. Подготвувањето на оваа изложба претставува еден научно-истражувачки процес посветен на 100-годишнината од Балканските војни. Велешаните масовно се одзвале во Балканската војна, Балканските војни, поготово во Првата Балканска војна, мобилизирани во деветата ополченска или доброволечка дружина, која што, за жал, место да војува тука, во текот на Првата Балканска војна, војувала тамо во Одринско, во Тракиско, со 848 доброволци од овој крај. Зачувани се документите од таа дружина, да речам, од Велешко, и вие ќе имате, македонската јавност ќе има можности тоа во најскоро време да го согледа во друга една публикација која што ние со колегата Зоран Тодоровски ја подготвуваме. Изложбата најнапред беше поставена во Куманово, а е предвидено да помине во поголем дел од градовите во земјава. Истата е изготвена под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија.